Повторно пукна насипот на едно од јаловиштата на рудникот САСА Македонска каменица. Низ Каменичка река се слеа повеќе тони штетни материи. Бистрите планински води за миг се претворија во отпадна дестинација која се слеваше со огромна брзина. Рудникот, кој пред 12 години доживеа комплетна санација и изградба на безбедни јаловишта по сите еколошки стандарди, рудникот кој за таа намена тогаш издвои повеќе од 120.000 евра, денес е мета на еколошки инспекторски надзор. Според официјалното соопштение, професори од Рударскиот факултет во Штип и Градежниот факултет во Скопје, заедно со стручни екипи на компанијата, ја направиле деталната истрага за да ги утврдат причините за овој инцидент. Надлежните информираат дека дефектот ненадејно се случил само на јаловиштето број 4, и тоа во 6 часот изутринава, а истокот на јаловишните води во локалниот речен тек е запрен по неколку часа. Набргу по дефектот, истекувањето е запрено и состојбата е нормализирана. Првичните резултати од истрагата покажуваат дека дефектот не претставува закана за здравјето и безбедноста на вработените во рудникот и на жителите во неговата околина. Но така не мисли локалното население, кое се плаши за сопственото здравје и околната локална флора и фауна. Коментарите во прашална форма им се насочени во очигледниот недостиг на предвидливоста на дефекти за кои се задолжени добро платените инженери од тој сектор. Од рудникот со смирувачки тонови констатираат дека не се работи за еколошка катастрофа слична на онаа пред една деценија. Дополнително, постапувајќи согласно одредбите од Законот за заштита на животната средина и правилата од А интегрираната еколошка дозвола, за настанот се известени сите надлежни институции.